Готви една 3D анимација за сите премиери што сме ги имале во овие 25 години. Ако не се лажам, Груевски и Црвенковски треба да се на листата со најмногу години. Така, Груевски и Црвенковски најдолго се задржале на премиерската функција од 1991 година до денес, како председатели на владата застанале 7 луѓе. Никола Клјусев е првиот премиер, доколку е подготвена режијата. Предлагам тука да ја погледнеме графиката. Никола Клјусев е првиот премиер. Тој е премиерот на првата експертска влада, значајна улога во воспоставување на независноста и сувереноста на македонската држава. Тој е премиер во периодот од 1991 до 1992 година. Во текот на неговиот мандат била воведена македонската валута и се формирала армијата на Република Македонија. По падот на првата експертска влада во земјата, Клјусев во 1994 година е избран за председател на Националната конвенција на Македонија и на Советот на ВМРО-ДПМНЕ во 1997 година. Во периодот од 1 декември 1998 година до 28 јули 2000 година беше министер во владата на Љупчо Ѓоргиевски, а во 2006 година именуван од владата за председател на управниот одбор на Агенцијата за директни странски инвестиции. Никола Клјусев почина на 16 јануари во 2008 година. По Никола Клјусев на премиерската функција доаѓа Бранко Црвенковски. Во април 1991 година Бранко Црвенковски е избран за председател на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. На 5 септември 1992 година тој станува втор премиер на Република Македонија по нејзиното самостојување. Со 29 години Бранко Црвенковски е најмладиот премиер во Европа во тој период. Како премиер и политичар, Бранко Црвенковски ја промовира идејата за учество на партиите на албанците во владата. Тој успеа да формира широка коалиција со Либералната партија, Социјалистичката партија и Партијата за демократски просперитет во која членува само албанци. Вториот премиерски мандат за уште 4 години Бранко Црвенковски го добива по изборите во декември 1994 година. Во периодот од 1994 до 1998 година Македонија станува член на повеќе меѓународни организации, како што се Организацијата на Обединетите нации, ОПСЕ и Советот на Европа. Црвенковски исто така е подписник на првиот договор со ММФ и Светската банка. По Бранко Црвенковски на премиерската функција доаѓа Љупчо Ѓоргиевски. Љупчо Ѓоргиевски е актуелен председател на ВМРО Народна партија. Тој е првиот председател на ВМРО-ДПМНЕ од нејзиното основање во 1990 година и на таа функција е до мај 2003 година. На премиерската функција е од 1998 до 2002 година. После парламентарните избори во 2002 година во ВМРО-ДПМНЕ следува период на внатрепартиски превирања по кои Никола Груевски е избран за лидер на партијата. Во 2004 година Ѓоргиевски се повлекува од матичната партија и ја формира ВМРО Народна партија. На премиерската функција по Љупчо Ѓоргиевски доаѓа Хари Костов. Хари Костов како непартиска личност по изборот на дотогашниот премиер Бранко Црвенковски за председател на државата доаѓа на премиерската функција. Костов формира влада на 2 јуни 2004 година. Набрзо, на 15 ноември истата година, Костов поднесе оставка на функцијата премиер, пошто собранието за нов премиер го избра Владо Бучковски. И токму така, по Хари Костов, начело на владата на Република Македонија, доаѓа Владо Бучковски. На 26 ноември 2004 година Владо Бучковски е избран за председател на Социјалдемократскиот сојуз
и истиот ден му е доверен мандатот да формира нова влада по оставката на претходниот премиер Хари Костов, а на 15. декември 2004 година парламентот го избира за председател на владата на Република Македонија, функција која извршува до август 2006 година. Под негово водство, коалицијата за Македонија заедно, предводена од Социјалдемократскиот сојуз, доживува пораз на парламентарните избори во 2006 година. По изборниот пораз, од Бучковски беше побарано да поднесе оставка на функцијата председател на СДСМ, но тој тоа го одбива. Сепак, на конференцијата на партијата, одржана на 7 октомври, на Бучковски му е изгласана недоверба и тој беше принуден да се повлече од председателското место во Социјалдемократскиот сојуз. По Владо Бучковски, односно по 27 август 2006 година, на премиерската функција доаѓа Никола Груевски. Никола Груевски, односно неговата партија ВМРО-ДПМНЕ, победи на парламентарните избори 2006 година. На 25 август Груевски ја формираше новата влада, во која клучните министерства ги зазедоа многу млади лица на возраст до 30 на години. На предвремените парламентарни избори во 2008 година, повторно победува коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ, што беше на втора изборна победа по ред, добивајќи повеќе од половина од пратеничките мандати во Собранието на Република Македонија. Никола Груевски прави коалиција со партијата на Али Ахмет и со Демократската унија на интеграција. Во мандатот на Груевски се воведе концептот на рамен данок, а обемот на странски инвестиции во периодот од 2007 до 2014 година бил 277 милиони евра по година. Просечниот економски развој во периодот од 2007 до 2013 изнесувал 2,6%, додека на невработеността се намалила од 36% во 2006 на 28% во 2014. Во време на Груевски исто така се воведува и задолжително средно образование, се отвараат 2 нови државни универзитети и над 20 државни факултети. На функцијата премиер по лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски доаѓа техничкиот премиер Емил Димитриев, кој на 18 јануари 2016 година е назначен за привремен премиер на Македонија. По предвидената предизборна оставка на лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски од местото премиер, како дел од пржинскиот договор. Емил Димитриев доаѓа на чело на владата по договорот од Пржино. Та подсетам уште еднаш дека начело на македонската влада од 1991 година до денес застанале 7 председатели. Бранко Црвенковски и Никола Груевски најдолго се задржале на овие функции. Подсетоа би било за сега се што подготвивме за овој графички приказ.